Poštovani gledači, termin za regionalnite vesti na KTV televizija. Jedan od najgolimite predizvici u Agrar od 2016. godina je združovanje to na zemljodelcite vo zadrugi, smeta ministar od za zemljodelstvo Mihajl Cvetkov. Клучен предизвик за македонскиот аграр во новата 2016 година е и понатаму останува определбата како земјоделецот да произведе повеќе, поквалитетно и тоа да го продаде, смета министерот за земјоделство Михаил Цветков. Тој смета дека најдобри резултати може да се постигне со здружување во земјоделски задруги, модел кој веќе успешно функционира во западноевропските земји. Носител на овие промени во здружено земјоделско производство треба да бидат младите земјоделци, од кои се очекува да ги применуваат новите технологии. Затоа, преку програмата за рурален развој се доделуваат средства во износ од 10.000 евра за секој млад земјоделец. Во изминатата 2015 година за оваа мерка се јавиле 103 земјоделци, што значи дека се поделени повеќе од 1 милион евра. Целта е, вели Цветков, токму овие млади земјоделци да применуваат нови и современи технологии во своето земјоделство. Производство. Како и секаде во светот, така и нашите млади треба да се организираат во задруги, бидејќи овој модел се покажа и функционира како успешен во многу западноевропски земји. Во оваа насока за јакнање на задругарството од ИПА-2 програмата, во Македонија и се одобрени 2 милиони евра. Избрани се италијански консултанти кои овој месец со нивен грант ке скенираат моменталната состојба во македонското задругарство и врз база на таа студија ќе предложат како најдобро да се искористат средствата. Министерството за земјоделство смета дека најдобро е средствата да се искористат за изградба на нови објекти, откупни центри, ладилници и купување на механизација во насока на осовременување на производството. Значајно да се спомене дека за зајакнување на задругарството во 2017 година преку ИПА-2 Министерството за земјоделство има на располагање 2 милиони евра и плюс уште 1,5 милион евра ќе бидат на располагање до 2019 година. Истовремено за задругарството многу поволности се предвидени и од буџетските средства и тоа 90% се субвенционира набавката на механизација, 30% се зголемуваа субвенциите и се плаќа личниот доход на менеджерот во земјоделската задруга. Невообичајното топло време за овој период од годината што ја зафати Македонија не е алармантно за земјоделските култури. Високите температури кои не се карактеристични за овој период од годината немаат поголемо негативно влијание врз земјоделството. Според агрометеоролозите, под ризик се можеби овошките и виновата лоза, но и тоа е речиси исклучено затоа што веќе од петок се најавува пат на температурата. Врз есенските посеви, пак промените на временските услови немаат никакво влијание. Досега немаше екстремно ниски температури, па скоро цело време од сеидбата досега пченицата вегетира расте. Касно поникна и во превзимување влезе во ниски фази на развој, вели агрометеорологот Ангелко Ангелески од Управата за хидрометеоролошки работи. Во јужните делови на Македонија има процветани овошки, процвета и розмаринот, што не е вообичаено за овој период од годината. Ако се задржат по високите температури, додава Ангелевски, можно е да процветаат и други култури. Сепак, прекраток е периодот на топлото време. Вакви температурни услови во јануари се регистрирани и во други години, но бидејќи траат недоволно долго, не можат да предизвикаат какви било драстични влијанија. Од петок повторно се очекува намалување на температурите, додава Ангелески. Управата за хидрометеоролошки работи вчера забележа 18 степени во Битола, каде во овој период од годината се вообичаени минус 18, што е разлика од околу 35 до 36 степени. Променливото време и некарактеристичните температури за овој период го шират грипот. Последнава недела во Кавадарци регистрирани најмногу заболени. Променливото време оди во прилог на ширење на грипот како вирусно заболување во овој период од годината. Според информациите од Центарот за јавно здравје во Кавадарци, бројот на болни од грип од почетокот на сезоната, заклучно со последната недела, се искачил на 80 болни. Изминатава недела матичните лекари регистрирале 19 нови грипозни лица. Споредено со предходните недели од почетокот на сезоната на грип, кога се бележеа по двајца до петмина болни, ова е најголем број заболени
изолирани во една недела, рече доктор Риста Јовановски, епидемиолог во Центарот за јавно здравје. Споредено со овој период од минатата година, во Кавадарци се бележи годинава најголем број на заболени. Доктор Јовановски смета дека бројот на болни дополнително ќе се зголемува со почетокот на второто полугодие од учебната година. Нема драстично зголемување на бројот на деца заболени од овчи сипаници. Во Центарот за јавно здравје Кавадарци, за особено карактеристична кога е во прашање варичелата, ја истакнуваа 2013 година. Центарот за јавно здравје Кавадарци, за разлика од останатите регионални центри, не регистрира зголемен број на деца заболени од овчи сипаници варичела. Според податоците, бројот на заболени деца во Кавадарци е незначителен. Најголем процент на заболените се деца на училишна и предучилишна возраст од 7 до 9 години и до 6 годишна возраст, што е 95% од вкупно заболените од ова сезонско заболување, информира доктор Ристо Јовановски, епидемиолог во Кавадаречкиот Центар за јавно здравје. Карактеристично е што најголем број од заболените деца се од урбана средина. Периодот на инкубација на вирусот е од 10 до 20 дена. Се манифестира со појава на осип кој започнува од стомакот и се шири кон вратот, екстремитетите и главата. Меурчињата не треба да се допираат за да се одбегне контаминација. Болеста завршува со појава на крастички кои отпаѓаат за 10 дена, истакна Јовановски. Заболените од варичела се лекуваат во домашни услови. Ова заболување, според епидемиолозите, најчесто поминува со лесна клиничка слика во период од 2 до 3 недели. Кавадаречките епидемиолози препорачуваат хигиено-диететски режим, често проветрување на просториите, мирување и изолација на заболените. Според податоците на Центарот за јавно здравје Кавадарци, во 2014-та имало исто незначителен број на заболени, а се издвојува 2013 година како една од годините со поголем број регистрирани случаи на заболени со варичела. Покрај тоа што годинава не станува збор за драстично зголемување на бројот на заболени од варичела, Центарот за јавно здравје ја следи епидемиолошката состојба со тоа заболување, чие што кулминација се очекува овој и идниот месец. Со продолжување на рокот, скоро 1000 жители на Росоман побарале легализација на дивоизградените објекти. Легализирање на нивните објекти согласно Законот за легализација на дивоградбите досега побарале 897 жители на општина Росома, на околу 40-тина го сториле тоа со продолжувањето на рокот за легализација, информира денеска Слободан Джилевски, самостоен референт за урбанизам, комунални дејности и животна средина при локална самоуправа Росоман. 40% од барањата за легализација на дивоизградени објекти се веќе реализирани, 60 предмети се во постапка на реализација. Само 3 апликации се одбиени, соопшти Джелевски. Тој нагласува дека дивоградбите опфатени со законските решенија за легализација ги има како во Росоман, така и во околните населени места. На својата последна седница, Советот на Општина Неготино ја донесе програмата за заштита на животната средина за 2016 година. И годинава Општина Неготино од својот буџет ќе одвои средства за програмата за заштита и унапредување на животната средина и природата преку систем на мерки и активности за долгорочно планирање заокружени со временска и финансиска рамка. Оваа програма ја опфаќа процената на состојбите со животната средина на локално ниво, дефинирање, процена и поставување на проблемите од областа на животната средина, развивање стратегии и активности за намалување на ризиците по животната средина. За оваа програма Општина Неготино има обезбедено средства во висина од 1.660.000 динари, кои се предвидени за повеќе активности, чистење на диви депонии. Општина Неготино секоја година активно се вклучува во националната акција Македонија без отпад. Во рамките на спроведувањето на оваа акција се ангажираат фирми за расчистување на дивите депонии кои се наоѓаат на територијата на Општина Неготино. За оваа цел во програмата за заштита на животната средина за 2016 година се предвидени 300.000 динари. Согласно Законот за животната средина, планските документи подлежат на стратегиска оцена на влијанието врз животната средина. За оваа цел во програмата за заштитата
општина Неготино предвиди 300.000 динари. И годинава општина Неготино ќе се приклучи кон одбележувањето на Европската недела на мобилност, при што ќе бидат изработени информативни флаери со повик до граѓаните да учествуваат во манифестацијата Ден без автомобили. За оваа цел во програмата за заштита на животната средина на општина Неготино се предвидени 300.000 динари. Секоја година во рамките на акцијата Ден на дрвото, општина Неготино во соработка со јавното претпријатие Македонски шуми и Сдруженијето Ден на дрвото организира пошумување на одредени површини кои се наоѓаат на територијата на општина Неготино. За оваа цел во програмата општината обезбеди 30.000 динари. Во текот на 2016 година општина Неготино планира да набави нови контејнери и корпи за отпадоци кои ќе бидат ставени во функција на граѓаните, за што во програмата за заштита на животната средина се предвидени 1 милион динари. Литературни творби на три ученички од Обштинското основно училиште Гоце Делчев Неготино ќе бидат објавени во книгата «Мојата иднина, јас создавам јас». Три ученички Лора Ставровска, Верица Анджелова и Теодора Делкова од основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино, под менторство на наставничката Канита Гичовски, изминатиот период со свои литературни творби, земаа учество на литературниот конкурс «Мојата иднина, ја создавам јас». Учениците заеднички со својот ментор добија признанија за учество на овој конкурс, а нивните литературни творби ќе бидат објавени во книгата «Мојата иднина, ја создавам јас». Овој конкурс има за цел да го поттикне творештвото и креативноста на учениците од основните и средните училишта во Република Македонија, кои пишуваат поезија и проза, а се реализира во организација на Меморијалниот центар Фондација Никола Клюсев со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија во рамки на проектот «Творам за Македонија». Младите се иднината на Македонија, нивниот талент и насока треба да се негуваат и поттикнуваат уште од најраната возраст, кога тие се уште го откриваат патот по кој чекорат, впуштајќи се во животот. Преку поттикнување на творештвото кај младите сакаме да им помогнеме да ја откријат дарбата во себе и да ја развиваат креативноста и убавиот збор, со постигнатиот успех да им послужат за пример на своите соученици, велат организаторите. На крајот од вестите и временска прогноза. Времето утре ќе биде променливо облачно, во југозападните и североисточните делови ќе има слаби врнежи од дошт, на повисоките места од дошт и снег, температурата до 10 степени. Во петок, под влијание на нов влажен бран, ќе има врнежи од дошт, а од сабота се очекува позначително заладување со северен ветер и врнежи од снег. Не очекува заладување, опаѓање на температурите, меѓутоа метеоролозите најавуваат и врнежи од снег. Временската прогноза беше последна за ова издание на вестите. Секој добро со нашата програма.